Локалната планска документација за изградба на џамија во селото Лажец денес беше предмет на јавна презентација и анкета. Жители на селото Лажец денес дојдоа да слушнат што ќе се каже. Чи не сме против изградба на џамија, туку сакаме да кажеме дека место каде што сакаат да изградат џамија не е прифатливо од наша страна. Бараме средба со министерот Груевски, со министерот за транспорт и врски да дојдат на лице место сите партии. Да дојдат на лице место, да видат и да најдиме заеднички начин да го решиме проблемот. Проблемот вака не можеме да го решиме. Локацијата не ни одговара, ние бараме на иста далечина како што ни е црквата, пошто немаме црква в село, бараме и џамија да нема в село, за да бидиме сите задоволни. А не една страна да биде задоволна, другата не. Оти после ќе настанат проблеми како што се сегде. Да не дојде до такви работи, да паднат жртви, па после ово е крив, оно е крив. Опозицијата се сомнева на политички компромис. После значи амнестирањето на случајот со терористите дојде уште реализација на уште еден договор помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ, а тоа е легализацијата на изградбата на џамијата во Лажец и сметаме дека со овој чин практично ќе се нарушат односите помеѓу македонците и албанците во тоа село, а со цел да се амортизираат, власта пред неколку денови дозволи да, односно поведе иницијатива за изградба на црква во Битола. Од Комисијата за урбанизам вела дека граѓаните ќе можат да ги дадат своите забелешки. Тука се присутни колку што може да забележам и граѓаните од Лажец. Не знам какви се нивните реакции, меѓутоа законска обврска е на општината да ја спроведе ова јавна презентација, потоа јавна анкета, каде што сите граѓани може да ги кажат своите размислувања и евентуално забелешки на она што значи планирање на тој простор од Општина Битола. Јас не знам за нивните размислувања денес, тоа ќе го видиме од анкетните листови кои се обврзани да ги подполнат во наредни период. Жителите го кажаат својот став, а рекоа дека ќе ги дадат и своите забелешки писмено. Што се однесува до проектот, добро изгледа, мислам. Меѓутоа со локацијата ќе има голем проблем, бидејќи се наоѓа на десетина метри од православните христијански куќи. И со тоа силно би се нарушил мирот во селото, како би се повредили и верските чувства на православните христијани. Немаме ништо против доколку се дислоцира ова локација на друго место доколку биде, мислам дека ќе биде во ред. Локалната планска документација за изградба на џамија во селото Лажец ќе биде изложена во општина Битола од 8 до 14 февруари.